Civil Media. Како ќе оцените транспарентноста и одговорноста на Општина Велес? А вака, за да не зборуваме субјективно, нели, како она ние го доживуваме, мојот одговор ќе го темелам на нашето искуство досега, нели, на истражување кои што сме ги работеле. А можам да споделам искуство од последниот проект кој што го работевме, заврши во месец март, каде што работевме, значи проверувавме колку општините од Вардарски планински регион ги реализираат претходно планираните буџети, затоа ни беа потребни завршените сметки на општините за последните 5 години, значи во временски интервал од 5 години работевме. Така што може да се види дека Општина Велес ги има на својата веб страница завршените сметки на Општината, значи ги објавува сите службени гласници, завршени сметки, буџети и се останато. Исто така, сакам да го споделам и искуството од истражувањето кое што години наназад Центарот за граѓански комуникации го работи за да измери активната транспарентност на институциите во државата, значи министерствата и локалните самоуправи. Оваа година Општина Велес беше во рамки на првите 10 институции, значи вклучувајќи министерства и општини, со 83% исполнетост на критериумите кои што беа поставени за активна транспарентност. Сега да напоменам дека активна транспарентност нели значи она што само иницијативно институциите го објавуваат на своите веб страници, нели, без поттик од нас, нели, преку барањата за слободен пристап до информации кои што ние го доставуваме. Значи секако има можност за подобрување, но 83% од критериумите Општина Велес за оваа година ги исполни. Да споредам искуство, значи ова истражување се работи години наназад и мора да кажеме дека Општина Велес еве во последниве неколку години, значи без оглед на промена на власта и градоначалници, значи високо котирала на активна транспарентност, значи колку ги поставува информациите нели на својата веб страница. Од друга страна, како недостаток, да речеме, кој што може да се земе, е дека информациите кои што Општината ги споделува во однос на транспарентност, нели зборуваме, се најчесто преку нејзината веб страница, која што е ажурирана, и преку социјалните медиуми, односно Facebook профил има Општината, Facebook профил на градоначалникот. Но исто така мислам дека недостаток е тоа што во Велес, во Општина Велес, генерално како територија, нели, во моментов нема традиционални медиуми, има практично две локални телевизии и радија, меѓутоа тие немаат информативна редакција. Значи има само два веб портали, но тие секако нели се онлайн медиуми, па така што мислам дека и Општината мора да изнајде и други начини на комуникација со граѓаните, нели, за да ги сподели информациите до пошироката јавност, заради тоа што иако тие се објавени нели од аспект на активна транспарентност на веб страницата на Општината и на социјалните медиуми, сите целни групи како категории граѓани не ги користат тие медиуми. Мислам дека можеби тука Општината може да поработи на изнаоѓање на нови начини на комуникација со граѓаните со цел да станат подостапни информациите до сите целни групи. Тоаш како граѓаните се информираат ако ги немаат медиумите и да речеме дека не се некој категорија на граѓани кои што следат онлайн медиуми? Да, прашањето е на место и јас сум новинар, нели, по професија и навистина е предизвик. Значи, помладата категорија на луѓе, да речеме, помладите сите знаеме дека се многу често на компјутер, лаптоп, таблет, што и да е, и до нив стасуваат информациите. Значи, Општината на Facebook и профилот на градоначалникот ги споделува, нели, информациите. Меѓутоа, веб страница на Општината секогаш има ажурирани информации, нели? Меѓутоа, за прашања кои што сепак се за некој повозрасна категорија на граѓани, мислам дека има нели начини на кои што може да се споделат. Не можам да кажам во име на граѓаните нели секој како се информира. Меѓутоа нели може да се изнајдат други начини. Значи имало пракса низ годините за поважни прашања да се објавуваат билтени, да се праќаат заедно со сметките за вода.
Тука еве може да споделам и искуство, нели, значи секогаш информациите стануваат подостапни ако се за важни прашања кога општината прави настани во соработка со граѓанските организации, значи низ годините, еве последнава декада еве зборувам, нели, сме имале искуство кога општината правила партнерски настани со граѓански организации, каде што присуството на настани кои што биле од важно значење, нели, било големо. Меѓутоа, пак ќе кажам, тога сме имали и телевизии, сме и како граѓански организации имале директен пристап до граѓаните. Сега е стварно, значи, време е на онлайн медиуми и се тоа, меѓутоа, мислам дека треба да се изнедат и други начини на комуникација. Цивил медија.